Прегледи, брисеви и епидемиолошки анкети. 30 на притвореници биле проверувани од медицинските екипи кои вчера попладне пристигнале во истражниот затвор Скопје, откако притвореникот починат од срце фудар постмортем покажал позитивни резултати на тестот за COVID-19. Скринингот во затворот во Шутка продолжува и денеска, најавија од Министерството за здравство. Денеска во истражниот затвор во Шутка се испратени појачани медицински екипи на здравствениот дом кои ќе направат прегледи и ќе земат брисеви од сите кои престојувале во истото одделение со починатиот, а прегледани и тестирани на COVID-19 ќе бидат и вработените во одделението. Во истражниот затвор Скопје има кели со по двајца до по 8 притвореници во една просторија. Според нашите информации, починатиот притвореник бил во иста просторија со уште тројца цимери. Тие се меѓу првите кои се контролираат. Информацијата за починат притвореник позитивен на COVID-19 предизвика револт меѓу станарите во истражниот затвор Скопје. Затворниците ноќеска барале заштитни мерки, но и дел од нив да бидат пуштени пред време, а најавиле и штрајк со глад. Порталот ЕТОВА со објави видео за кој пишуваат дека е од затворот и дека во знак на незадоволство притворените фрлаат чини и чаши од прозорите. Неофицијално затворската управа вела дека станува збор за пластичен прибор кој го поседуваат во своите соби. Потврдуваат дека имало тензија, но во текот на вечерта атмосферата била смирена и не дошло до поголем инцидент. Директорот на затворот Еса Трахич вели, се преземаат сите необходни мерки, се прават дезинфекции и најави пресконференција за во понеделник. Директорот на управата за извршување санкции Јовица Стојанович во разговор за Телма уверува дека денеска во Шутка ситуацијата е стабилна и чекаат какви насоки ќе им дадат епидемиолозите кои во целост ќе ги почитуваат. Стојанович не можеше да каже колку мина од затворот ќе одат во изолација, затоа што стручните лица се уште не завршиле со епидемиолошките анкети. Тој тврди и дека до него се уште не пристигнало барањето од независниот синдикат на затворската полиција за повеќе опрема, заштита при работата и променет начин на работа. Веста за корона во нивната институција предизвикала вознемиреност кај вработените во затворот и побарале помош од матичниот синдикат. Сметаа дека освен маски и ракавици потребни им се и заштитни мантили и визири, а бараат и од сите вработени да се земе бриз за тестирање. Колегите се доста вознемирени, со оглед на фактот дека немаме соодветна опрема за заштита при работа во тој дел, во делот на сегашниот актуелен вирус. Имено, имаме, речем, скромни средства за заштита, тоа се ракавици, гумени, нели, и маски кои што маски за лице и нос, кои што се сепак сметам дека недоволна заштита за нас. Состојбата во притворот беше причина денеска да не се одржи судењето за рекет со оглед на тоа што Бојан Јовановски е притвореник. Дали ќе ги одложат сите притворски предмети од кривичен велат дека ќе одлучат откако ќе ги добијат сите необходни податоци од затворот за состојбата со коронавирусот.